Tommy. Yes. За мене беше аплауз. Ај, ке те оставам да се порадуваш малце. Добро дојдовте во финалето на нашата единствена, оригинална и инспиративна промоција и надпревар во знаење. Фабрика на знаење на Универзитетот ФОН. А пред да започнеме со звездената прашина на знаење, да ги слушнеме химните. Најнапред го повикувам да ви се обрати проректорот Симе Арсеновски. Повелат. Почитувани присутни, почитувани студенти, припадници на академскиот кор на Универзитетот ФОН, почитувани представници на ценетите компании кои ова година зема учество во нашиот проект Фабрика на знаење, добро вечер. Од ова говорница ви пренесувам поздрави од почитуваниот ректор академик Владо Камбалски, кој поддржавна работа е надвор од државата, па поради тоа и имам можност како проректор да се обратам на овој убав настан. Инаку, како инспирација за проектот Фабрика на знаење, кој што зад кој иницијално стои почитуваниот наш директор Сефер Цановски. Во почетокот, кога се најавуваше, може би, ете, ние не можевме веднаш да ја видиме, да го видиме местото на проектот во нашиот гантограм на активности или сеопшт повик кон реализација на програмите кои ги имаме. Но со време, после неколку години, се испрофилира во многу убав проект на кој ги остваруваме линковите со стопанството, нашето знаење, академскиот дел и компетитивноста помеѓу студентите, што е во денешно време многу важно и како тренинг уште во времето на образование на студентите пред некоја реална компетенција која цел живот понатаму ќе ги следи. Тука би се навратил малку и на актуелниот момент кога пред универзитетите генерално има два предизвика на еден начин спротивставени, кои ги става пред нив стопанството, односно индустријата. Од една страна се очекува многу образовани, со фундаментални знаење и така натаму, квалитетни стручњаци кои ќе баратат со технологија, со знаење, со се, а од друга страна се очекува од нив да бидат експерти за практична работа веднаш по дипломирањето. Тоа во услови кога студирањето трае 3 години, тешко може да се реализира првиот циклус, ами треба да се најде некој компромис. Каде е компромисот? Еве, како само како пример ќе кажам дека е многу тешко да се
подготват стручњаци кои ќе работат на практична работа која има илјадници практични работи во секоја област. Значи, едноставно, луѓето треба да пројат процес на прилагодување на соодветната област, на соодветната работа, што в определен момент ќе треба да биде работено од нив. Ние, на Универзитетот ФОН, јас така гледам, дека во основа треба да ги совладаме фундаменталните знаења, а во следна фаза, преку практични реализации, треба да се реализират и тие опции, односно капацитети да луѓето практично ги работат, конкретните работи на работните места по дипломирањето. Уште една работа, јас би рекол, што се трудиме во рамките на академската наобразба на нашите студенти да ја застапиме, а тоа е учењето да учат. Целоживотното учење е во врвот на приоритетите на академската работа на Универзитетот ФОН. Да се навратам на Фабрика на знаење, тоа е проект преку кој стопанството пред нас става, пред универзитетот, односно наставниците и студентите, става конкретни задачи на кои може да се тестира таа капацитивност, да видиме дали навистина добро сме ги одработиле конкретните работи кои треба да се работат како екипи. Искуството ми зборува дека таа работа добро се работи и добри проекти вадиме. Дополнителен квалитет е и компетитивноста. Минатата година имавме прекрасни проекти, прекрасни реализации, реализации на кои стопанството ни беше благодарно, како што ние му бевме благодарни што ни додели такви задачи. Затоа верувам дека и оваа година повеќе од 200 студенти, повеќе од 50 наши наставници, предводени од почитуваниот професор доктор Мирко Трипуновски, декан на економски науки, успешно одработи уште една сезона, уште еден уште една колекција проекти и верувам дека представниците на компаниите вечерва ќе ги изберат подобрите, на тој начин подигнувајќи го нивото и на нивото на надпревар, нивото на компетиција, кое што, како што веќе реков, цел живот ќе ги следи не само нашите студенти, ами индустријата и нас како професори. Затоа им честитам на сите кои учествува во ова работа. Верувам дека добри проекти направија и ете ги очекуваме победниците. Уште еднаш ви честитам и поздравувам. Ви благодариме. А сега на сцената го поканувам магистер Сефер Цановски да ви се обрати. Ја очекував на крај дека ќе ме викнат да зборувам. Ама, декане, ова е твое масло, веројатно. Ме фативте неподготвен. Јас само сакам многу краток да бидам. Само сакам да им се заблагодарам на сите компании, на сите институции, на сите кои што учествува во овогодинешната фабрика на знаење. Овој проект, како што и проректорот напомена, започна пред 4 години, кога нафрливме еден куп идеи како да дојдеме ние до компаниите, институциите и како институциите да дојдат до нашите студенти. Имавме потреба за тоа што знаеме какви студенти имаме, имавме потреба некаде нашите студенти да бидат видени, да бидат детектирани и да им понудиме, односно да им овозможиме терен каде што ќе обезбедат некоја иднина, каде што ќе добијат некоја можност за вработување. Ке го споиме вистински она што иднината, она што сегашното, квалитетно, модерно, високо образование го бара, а тоа е да бидеме блиску, а не далеку од онаму каде што треба утре да работите. Јас можам со сигурност, гарантирам, изминативе 4 години, гарантирам дека и ова година се работи. Може би оваа година ќе биде една од по-квалитетно изработените проекти, затоа што голем дел од овие студенти веќе неколку пати учествуваат во Фабрика на знаење. Јас лично можам да го видам нивниот развој, можам да видам од година во година колку сте во себе посигурни, колку многу повеќе верувате, колку имате поголема самодоверба. Меѓутоа, тоа е резултат
на академскиот кадар, тоа е резултат на оваа иницијатива Фабрика на знаење, тоа е резултат на сето она што изминати ве години сме го сработиле. Сакам уште една друга работа да надоврзам, а тоа е денешното време, кое што е време на глобализација, кое што е време на многу брзи промени, време кое што и проректорот, како што напомена, бара познавање од повеќе дејности, од повеќе околности. Ние, Универзитетот ФОН, изминатава година, се соочи со одредени предизвици, се соочи со одредена ситуација која што не натера да размислиме да направиме еден пресек после 10 години постоење, после едно, навистина, достапно образование во Македонија пред се на државните универзитети, одлучивме да направиме една измена. Измената ќе биде во тоа што сакаме да направиме ФОН да биде најелитниот универзитет, не само во Република Македонија и во регионов. Знам дека изминатиот период може би загубивме многу во јавноста, може би загубивме многу кај студентите, може би кај академскиот кадар, но верувајте ми, како што може би голем дел не веруваат дека Фабрика на знаење ќе си го најде своето место, така и сега. Многу би не веруваат дека Универзитетот ФОН ќе биде најдобриот универзитет во целиот регион. Ова ви го кажувам јавно пред сите вас, затоа што вие ќе бидете иднината на тој универзитет, затоа што вие, кој што ве баравме преку Иво Македонија се може, кој што ве скаутираме, кој што ве стипендираме, кој што ве наградуваме цело време, ве стимулираме, го потикнуваме вашиот квалитет преку вакви компетенции, преку разни форми на учење, на знаење, на едукација. И истото ги гледам и професорите, поранешниот ректор, сегашниот проректор, деканите, сите оние кои што се денеска овде присутни. ФОН Универзитет има иднина. Иднината сте вие, иднината е заедничка. ФОН Универзитет од наредните години ќе атакува да го освои Балканот, однесно овај дел од Европа. Затоа, уште еднашка, ќе ви посакам на сите да уживате денеска. Оваа Фабрика на знаење треба да биде уживање со вас, за вас, да не се разочарувате ако еден тим победи, еден тим загуби. И се разбира, ја очекувам барем 30-тен од вас компаниите да ги вработат. Се уверивте и сами изминатиот период дека се работи за навистина најдобрите студенти кои што Македонија ги има. Овие студенти не се случајно тука. Ова е спој кој што носи квалитет. Искористете оваа прилика, почитувани компании, почитувани представници на компаниите. Уште еднашка голема благодарност што учествувавте во оваа кампања, што им дадовте прилика на овие млади, талентирани и квалитетни деца да бидат видени. Ви благодариме, на вистина е чест да се биде дел од ФОН Универзитетот. Така, теоријата на наученото е поскапоцена која ќе биде подкрепена со практична примена на истото. Тоа е целта на овој надпревар на знаење. Така е, Марко, јас во своето деловно искуство тоа го потврдив. 4 надпреварувачки тима и 2 на кои што надпреварот и не име така важен вечерва. Да ги погледнеме. Да погледнеме маркетинг креацијата на тимот задолжен за осмислување на промоција на универзалната сала. Тимот го предводи доцент доктор Седе Фаджавче, а представник на универзалната сала е Вера Бошковска. Повелете. Почитувани, добра ви вечер и добре дојдовте на финалето на Фабрика на знаење, кое не случајно се случува на оваа локација во која моментално сите се наоѓаме. За почеток би ве повикала да погледнете под, зад или околу вашите седишта и да се препуштите на нашата приказна во создавање. Има еден, има еден. Многу, многу, многу човек. Билки цело човештво е, чунки живо божество е. Има еден, има човек. Од човека по човеке. Председена човештина, препечена убавина. Топлината на душата ти ја дава да се згрееш. Бистрината на главата ја дава да успееш. Тој со зборовите гледа, тој со очите ти збори. Малку зборник, но кусторник, те облекува во грижи. Го сретнеш ли, ти среќата за цел живот ќе ја имаш. Го видеш ли, видовици. Го снема ли, тешко тебе. Има таков и многу човек. Твоето е да го бараш. Вечерва ние го рушиме митот,
во кој сите велат дека е чест и задоволство да се биде на ова место, затоа што ние вечерва им даваме значење на овие зборови. Некој ќе рече, со ова вечерва ние се запишуваме во историјата, но ние знаеме дека веќе се запишавме со тоа што имавме чест да живееме во времето на Тоше. Задачата која што ни беше доделена од универзална сала беше промена на името во Центар за организирање приредби Тоше Проески, темелно ребрендирање на институцијата и промоција на новиот бренд. За потребите на оваа задача ние спроведовме анализа на состојбите. Истата подразбираше анализа на јавно мислење, анализа на конкуренција и интерна свод анализа. Следствено на тоа, ние го создадовме новиот визуелен идентитет. Логото, кое што може да го видите во прилог во национална и интернационална рамка, е всушност еден резултат на макотрпна, бурана идеи, која што можам да ја објаснам единствено преку следнава приказна. Не случајно е избрана метафората да се задржи изгледот на јајце, како изгледот на новата градба, но да се даде една нова суштина, дијамант, за кој што се вели е осуден на вечен сјај, исто како и Тоше Проески. Изборот на боја, исто така, се однесува на бескрајната шир, на нешто значајно, на нешто софистицирано и нешто што не подлежи на заборав. Слоганот е следствен на истата таа приказна. Слоганот гласи «Еден дел од мене». Тој не се однесува само на еден дел од Тоше кој останува да живее во рамките на оваа сала. Тој се однесува на еден дел од сите оние кои што некогаш биле дел од оваа сцена или од оваа публика. Еден дел кој што ќе продолжи да се создава и да живее низ годините понатаму. Дизајн решенијата кои што ги понудивме, всушност се одвиваат на две нивоа. Првото е корпоративен идентитет кој ќе послужи за комуникација со правните лица. Вториот дел е адвертайзинг, кој што ќе послужи за комуникација со публиката. Истиот вклучува програма на настани, брендинг на настани, билборди, таблоиди, флаери и ред други работи. Меѓу нив е и герила маркетингот, кој ќе биде како директна покана за посетители во Центарот за организирање приредби Тоше Проески. Како најинтересен модел од овие дизајн решенија би сакала да го истакнам дизајнот на билет, кој што покрај основните информации и покрај основната форма која што ја има, истиот во себе има инкорпорирано и инструкции како самиот посетител да направи оригами срце, што директно ќе алудира на «Ве сакам сите», љубовта која што обострено ја имавме од и кон Тоше. Тоа е форма на интерактивен маркетинг, кој што ќе дозволи на самиот посетител да однесе еден дел од универзална сала во својот дом. Истите дизајн решенија ги вклопивме и во веб страната, која што се уште е во изработка, но всушност е само апликација на старата веб страна во комплетно нов изглед. За се ова да биде изводливо, моравме да дадеме буџет рамка. Буџетот е всушност една убава алатка, едно убаво софтверско решение кое што дозволува да изберете квантитет, дизајн на решенија и самиот ви пресметува колку пари ќе ве чини истото. Доколку ги надминува расположливите средства, ќе биде црвено, доколку е во рамките на тие средства, ќе биде зелено. Со задржана традиција, со одржано значење, универзална сала ќе си остане универзална сала со нов објект и со ново име. Но таа ќе го задржи стариот сјај. Во постскриптум само би сакала да додаде. На француски јазик не можете точно граматички да кажете «ми недостасуваш», затоа што се вели «недостасуваш од мене». Во македонската реалност ние свесни сме колку многу недостасува еден човек. На македонски се вели за недостиг, одсуство поприсутно од присуството треба да се има. Ние го имаме тој недостиг. Вечно ќе недостасува еден дел од мене и еден дел од сите вас. А приказната ќе остане во создавање. Ви благодарам на вниманието. Накратко не може да се изрази чувствата и задоволството од се ова што го видовме. Голема чест е да се прво да се учествува во еден ваков проект. Голема благодарност на Фон Универзитетот што ни даде можност да бидеме дел од нивната фабрика на знаење. Голема чест што студентите, тимот што го работеше проектот заслужуваат на вистина честитки. И јас како директор на универзална сала имам само пофалби и задоволство што еве овој проект се реализираше.
Можам да кажам дека и од моје лично име, од името на тимот на универзална сала, дека прекрасни се решенијата и ние сме навистина задоволни од сработеното. Честитки до ФОН универзитетот, честитки до тимот. Со оглед дека ние се уште официјално не сме го променили името, во процедура е пререгистрацијата на универзална сала, го имаме во предвид, соработката со ФОН универзитетот ќе остане и се понатаму што ќе се одвива, ќе биде во заедничка соработка и се надевам дека ќе останеме и после ова пријатели. Ви благодарам. За прв пат во историјата на ЕВНА групацијата, во Македонија има два тима кои сега ќе ги промовираат своите креативни решенија. И сега кој ќе се надпреваруваат во својата автентичност и оригиналност. Тимот А го предводи професор доктор Лидија Горачинова, а тим Б професор доктор Зоран Гацовски. Представник на ЕВНА е Доријанка Анастасовска-Цветковска. Повелете. Добра вечер на сите присутни. Ние сме тимот А, кој работеше за ЕВНА Македонија и ќе ви презентираме се што сработивме во изминатите неколку месеци. Од ЕВНА ни беше дадена задача да изработиме проект-апликација, која ја поделивме во неколку точки. Првата точка беше интерниот извор на идеи. Како интерен извор на идеи представуваат вработените во ЕВНА Македонија. Со цел да се дојде до најквалитетните идеи, мора да се спроведе обука на вработените, каде акцентот би се ставил на поттикнување на креативноста и иновативноста на вработените. Ние сметаме дека најефективен канал за информирање представуваат флаерите и постерите. Затоа за целите на промоцијата изработивме флаери и постери. Втората точка беше правната регулатива. Дали овој проект и начин на генерирање на идеите е правно регулиран? Во нашиот правен систем идејата не е регулирана, ни со Законот за авторско право, ниту пак со Законот за индустријска собственост. Затоа, за да се заштити и вработениот, односно давателот на идејата и компанијата во случајов ЕВНА, мора да постои подпишан договор меѓу двете страни. Доколку вработениот веќе има конкретно идејно решение за одреден проблем во компанијата и тоа решение е регистрирано како патент, тогаш врз основа на Законот за индустријска собственост, доколку ЕВНА одлучи тоа решение да го прифати и примени, мора да се подпише договор за користење на индустријска собственост. До третата точка беше екстерното окружување и можните извори на идеи. Постојат повеќе методи за генерирање на идеи од екстерното окружување. Според нас, најприфатлив и најефективен канал представува брейнстормингот. Преку овој модел предлагаме да се спроведе јавен повик за најдобра идеја, со што секој кој има било каква идеја, да може да ја презентира својата идеја, а потоа ЕВНА да ја оцени и соодветно истата да ја награди. Колегата Ервин ќе ви ја презентира веб апликацијата. Четвртата задача која беше представена беше изработка на веб апликација. Оваа апликација е изработена во HTML5, CSS3 и JavaScript и лесно може да се имплементира со технологијата која користи ЕВНА Македонија. Како што бараше ЕВНА од нас, ние изработивме веб апликација со дизајн кој е лесен и едноставен за употреба. Функцијата на оваа веб апликација е сите идеи од вработените да се соберат на едно место. И оваа веб апликација да му овозможи на менеджментот сите идеи да бидат поедноставни и ќе се поедностави начинот на евалуација на најдобрите идеи. Имаме прозорец за најава кој што се најавуваме со ID и лозинка кој што секој вработен ги има и мора да се најави за да добие пристап до веб апликацијата. Понатаму, кога ви кликнете на која било од идеите, добиваме детални информации за истата, од кој сектор е, кој ја објавил идејата, коментари и слично. Имаме мени кај што може да ги прегледаме сите одобрени и реализирани идеи за идеите, да прегледаме гласови, коментари и слично. Имаме и мени кај што кога би кликнале, добиваме еден формулар кој што треба да го пополниме доколку сакаме да поднесеме нова идеја на многу лесен и едноставен начин. Ние имаме идеја плюс кој што би сакале денеска да ви ја представиме. Зошто да не платиме сметката преку интернет? Зошто ја чекаме ред на шалтер? Истото може денеска да го направиме преку интернет, користејќи го нашиот смартфон. Ние имаме изработена симулација кој што би сакале да ви ја прикажеме. Електричната сметка ја добиваме на нашиот мејл со QR код
кој што со мобилната апликација кога ќе го сканираме истиот код, добиваме дека сметката во случајов е за месец јануари кошта 2500 денари и имаме копче Pay Now. Плаќањето се врши преку постпеј сметка или преку платежна картичка. Тоа е се што ние сработивме. Ви благодариме на вниманието. Браво за тима. Тимбе. Спремни сте? Не лобирај. Да? Како да не лобирам? Мој тиме. Тимбе, мој тим, како може да не лобирам? Кога си спремна слово, на земјата почнете. Фон. Единствениот универзитет во Република Македонија, кој преку проектот Фабрика на знаење им дава доверба и можност на своите студенти уште пред завршувањето на циклусот на студии да соработуваат со компаниите во државата. Оваа година нам ја пружи честа да соработуваме со компанијата Ева на Македонија. Се надеваме дека со нашите знаења, стекнати во циклусот на студии и надополнети со нашите идеи, ќе допринесеме за имплементација на Идеа менеджмент системот во компанијата. Идеа менеджмент системот е ново технолошко решение кој му овозможува на компаниите да го искористат целиот креативен потенцијал на своите вработени, кои преку споделување на идеи ќе допринесат за развој на компанијата, давање позитивни решенија и подобрување на работата во окружувањето. Алатките на Идеа менеджмент системот се креирани на тој начин што ќе ги насочуваат вработените кон решавање на актуелните бизнис проблеми. Овие веб апликации овозможуваат на сите вработени, независно на кое географско подрачје се наоѓаат, да споделуваат идеи и истите се систематизираат во централизирана онлайн база на податоци. Фокусот го ставаме на луѓето, затоа што за успех ви се потребни вистинските луѓе да ги направат вистинските работи во вистинското време. Процесот на иновација се состои од пет фази: генерирање на идеи, селекција, имплементација, одржување и дифузија на идеи. При воспоставување на рамката на стратешка иновација е важно да се напомене дека постојат два извора: интерен извор и екстерен извор. При воспоставување на интерниот извор се создава еден тим, основен тим, односно тим на промени, кој ќе биде составен од разни агенти, визионери и лидери кои ќе ги инспирираат вработените кои сакаат да направат промени. Во подоцнежниот период од имплементацијата на Идеа менеджмент системот предлагаме да се вклучи и екстерен тим со цел поголем прилив на идеи. Причини за иновации во индустријата на електрична енергија се либерализација, глобализација, заштита на животната средина и технолошкиот развој, затоа што тие се јавуваат како најзначајни алатки во обликувањето на индустријата за електрична енергија. Цели за воведување на Идеа менеджмент системот во компанијата се создавање на систем преку кој ќе се генерираат и евалуираат идеи, можност вработените да ги споделуваат проблемите со кои се соочуваат при работењето, поголема мотивација на вработените, подобрување и усовршување на работните процеси, како и координација помеѓу вработените и различните нивоа на менеджмент. Идеа менеджмент системот ни дава многу повеќе предности отколку закани. Предходно наведените цели ги наведуваме како предности кои ги дава, а како можни закани се недоволно разбирање и неприфаќање на Идеа менеджмент системот од страна на вработените. Затоа, ние како тим предлагаме да се изврши промоција на апликацијата помеѓу вработените, и тоа со регионални обуки, интернет на компанијата, како и дистрибуирање на флаери во рамките на сите сектори. Во прилог ви го прикажуваме изгледот на флаерот, кој ги содржи сите податоци во врска со Идеа менеджмент системот, со функционирањето на веб апликацијата, како и со правната заштита за идејата која ќе биде прифатена од страна на компанијата. Информатичкиот дел на овој проект е креирање на веб апликација преку која вработените ќе можат да споделуваат идеи. Апликацијата е креирана на ASP.NET платформа во комбинација со SQL сервер верзија 2012 година. На почетокот на веб апликацијата имаме страна за најавување. Секој вработен ќе добие корисничко име и лозинка со кој ќе може да се најави на страната. Од кога ќе се најави, добива пристап до главната страна. Главната страна има повеќе функции, од кои најглавната е да се сподели идеја.
Доколку вработениот одбере една од претходно споделените идеи, се пренасочува на следна страница, на која ќе може да гласа и да коментира зададената идеја. Важно е да се напомени дека оваа веб апликација е функционална и дека со мали доработки би се усовршила. По компанијата ќе прифати една од понудените идеи од вработените, се поставува прашањето за правна заштита на идејата. Законот за авторски и други сродни права не ја става под заштита идејата. Затоа ние идејата ја сместуваме под знаење и умење. Знаење и умење, односно ноу-хау, представуваат техничко знаење и стекнато искуство, со помош на кое се добива до идеја која може да биде дадена на употреба на примачот. Како правно ќе се заштити идејата? Во поглед на ова прашање ги нудиме следниве решенија. Еднократен месечен износ како бонусна плата. Унапредување на позиција доколку вработениот има покажано претходно добри резултати. Доделување на сертификати еднаш или два пати годишно, во зависност од тоа колку идеи би биле прифатени. И како последна, обука во странство. Како крајно прашање од овој систем би било кој би се јавил како собственик на идејата. Како собственик на идејата се јавува Ева на компанијата. Ви благодариме на вниманието. Yes. Да, тоа е тоа. Тоа е тоа. Сте, ама фали... ти мај подобар. Не, извини. Извини, уште директорско место само и фали. Директорскиот став го има. Цел тим да видиш како гледа. На сите си модрила по една точка кај да гледате, знаев. Сите вака бе. Аха. Шта ма? Сепак, последниот збор го има госпоѓа Анастасовска Цветковска. Добро, после се ова што би можела да кажам, освен да им честитам на двата тима, навистина бевте добри, навистина разбравте што е тоа што го очекуваме од вас. Честитки до ФУН Универзитетот за една ваква активност, навистина сме горди што сме дел од денешниот настан. Меѓутоа, нели треба да се побере, да се одбере победникот. Тимот на Ивана Македонија заедно го одбравме како победник, тимот Б. Ви честитам. Оооо, јес! Аааа! Марко, барај си работа во Евано. Кога ви реков? Нели ви реков? Ви благодарам ти, мамуш, да си одите. Само малца, имам уште нешто сакам да кажам. Бидејќи двата дима бевте навистина добри, би сакале да направиме и да ви понудиме да направиме еден тим кој што ќе дојде на пракса во Ивана Македонија во текот на летниот период и ова што го предложивте заедно да го направиме реалност. Браво. Значи со тимот и ја идам, така? Ти благодарам многу. Ви благодариме за можност. Благодариме многу. Повелете. Благодариме. Промоцијата на медиум е голем инспиративен предизвик за младите луѓе кои без медиумската култура не можат да го замислат своето образование и живот. А Медија Принт Македонија е симбиоза на печатени и електронски медиуми. Во надпреварот за успешно решение се борат два тима. Тимот А, предводен од професор доктор Зекман Ракиповски. И тимот Б, предводен од професор доктор Нада Петрушева. Повелет. Почитувани, го купивте ли новиот број на Теа Модерна? Ако не го купивте, побрзете во просториите на некои од големите трговски центри и исполнете ја желбата на вашата дете да биде славно. А како ќе го направите тоа? Преку организираните работилници на ТЕА и Медија Принт Македонија во големите трговски центри. Првата работилница под наслов Fashion Week, каде секое дете со купен број на ТЕА Модерна, ќе може да се слика пред големото пано на Медија Принт Македонија и ќе добие шанса сликата да биде објавена во печатеното издание на ТЕА Модерна. Втората работилница е под наслов Млади новинари, каде децата ќе бидат потикнати на креативно изразување и творење на некоја од следните теми блиски на семејниот карактер на ТЕА Модерна. И тоа, Кујната на баба, Сакам да патувам, Моето семејство, Мода и дизайн. Секоја од творбите би можела да се најде во следниот број на ТЕА Модерна, па затоа купувајте го редовно. Со ова, новата целна група, кон која ќе бидат насочени активностите на Медија Принт Македонија, се токму децата. Благодарение на новата целна група, очекуваме приходите да се зголемат за дури 70%. А за да им се заблагодариме на малите за помошта, им подаруваме двострана постер сложувалка во секој нареден број на ТЕА, со нивните омилени јунаци од цртаните.
Со последователно купување на 8 броја им овозможуваме на децата да го состават својот умилен јунак и да го обојат најкреативно. Студенти, тинеџери и останати, дали сакате да одите на екзит? Доколку сте верен читател на теа, вашата желба ќе биде исполнета. Со редовно купување на списанието имате шанса да бидете среќен добитник на една од картите. Единствено што треба да направите е редовно да го купувате секој број на теа, како би имале поголеми шанси за освојување. Бидејќи теа ги исполнува вашите желби, со предплата на електронското издание на теа ќе можете да се подновите со некој од производите од широката палета на Топшоп по специјално намалени цени. Изнајдовме и решенија за позиционирање и ефективен мониторинг на целокупната дистрибуција на медија Print Македонија. Предлагаме поставување на машини на оние места каде раздвиженоста и масовноста на луѓето е голема. Пример, автобуските станици, аеродромите и болниците. Истите машини работат по пат на автоматизам со вметнување на паричка. Дизајниравме и маскота за потребата за решавање на проблемот со позиционирањето. Истата е во форма на свиткан весник, рацете во црвено-жолта боја со цел да асоцираат на логото на медија Print Македонија. Поставувани како додаток во склоп на веќе постоечките сталажи на медија Print Македонија, а димензиите и поставеността на истите се варијабилни во зависност од просторот. Сметаме дека истата ќе биде доволно впечатлива за да го привлече веднаш вашиот поглед на весниците на МПМ. Ефективен мониторинг предлагаме да се извршува со воведување на тајни купувачи во соработка со студенти и невладени организации со цел намалување на трошоците и потикнување на волонтерска работа со обострани придобивки. На крај, ние од тима ви препорачуваме. Читајте и мислете слободно заедно со изданијата на Медија Print Македонија. Ви благодарам. Тимбе, браво. Подготвени сте. Наистина одличен проект. Се надевам дека на крајот ќе победи. Чекај, ти без сега да ми го види само. Чекај, чекај. Го видова? Да, ама не, озбилно. Вас концентрирате се, зашто мојата работа е директно поврзана со овие медиуми. Зависам. Животот ми зависи. Победете. Добро вечер, дами и господа. Ние сме Тим Б, тим кој што во последниот период активно работеше на зададените задачи од страна на Медија Print Македонија. Компанија која што се грижи за информираноста и транспарентноста во нашето современо и демократско општество. Голема чест и задоволство ни е да ви ги представиме нашите две задачи кои што ни ги зададе самата компанија. Да преминеме кон првата задача. Првата задача ја разгледувавме етапно. И тоа, прво, позиционирање на весниците, исписанијата се разбира, остварување на ефективен и економичен мониторинг, понатаму, подобрување на дистрибуцијата во продажната рамка на самата компанија и сето тоа крајно со насочено кон зголемување на продажбата. Решенија кои што ги понудивме за првата задача се нова налепница на сталажите на Медија Print Македонија. Налепницата го содржи веќе постоечкото лого на компанијата, како што можете да забележите. Од едната страна се наоѓа серискиот број кој што придонесува за точна спецификација и одредување на продажните места. Како факт, серискиот број ќе го искористиме во понатамошните решенија, каде што го нудиме ефикасниот и економичниот мониторинг. Од другата страна се наоѓаат телефонскиот број. Телефонскиот број за бесплатна достава, кој што се разбира, ја олеснува дистрибуцијата и со помош на него лесно се детектираат проблемите. Следното решение е изработка на држачи и воблери. Држачите и воблерите треба да бидат изработени со самата назнака од логото на самите весници. Држачите, т.е. штипките, се насочени за продажните места, каде што сталажите се во собственост на МПМ. А додека пак воблерите се наменети за продажните места, каде што сталажите не се во собственост на Медија Print Македонија. И воблерите, и држачите или штипките имаат една единствена цел. Точно определување на местоположбата на списанијата во рамките на сталажата. Следното нешто кое го предлагаме е кампања МПМ ви подарува, читаме од прв ред. За целите на оваа кампања, читателите треба да се фотографираат, при што на фотографијата треба да го прикажат својот профил, односно самите себе, треба да го прикажат серискиот број на сталажата и истата оваа фотографија да ја постираат на фан страните на списанијата на Facebook. Оние фотографии кои што ќе добијат најмногу лајкови ќе бидат соодветно наградени со прва, втора и трета награда. Целта на оваа кампања е ефективен и бесплатен мониторинг и зголемување на продажбата. А сега е време за маркетинг предлозите, кои што се разбира се насочени кон зголемување на продажбата. Повелете.
Држачите за во автобус треба да се подстават во јавниот градски превоз, кој што ќе го содржат логото на Весникот и QR кодот, кој што ќе води до електронските изданија на Весниците. Налепниците за на пот водат директно до местата, од каде што ќе можат читателите да ги подигнат своите Весници. Изжечката реклама представува човек, облечен во костим со принт на Весници, кој неочекувано се појавува во кафичите и рестораните низ градот, со себе носи промотивен материјал со цел да ја подтигне продажбата и да изнуди насмевка на лицата на читателите. Преминуваме кон втората задача. Втората задача има за цел подигнување на продажбата на електронското издание на Теа Модерна преку социјалните мрежи. За потребите на оваа задача спроведовме анкета. Врз основа на добиените резултати од анкетата, креиравме регистар на контакти со лица од диаспората. А исто така и ги нудиме следните решенија. Прво, промотивна кампања. Предплати се 2, читај 3 месеци Теа Модерна. Оваа кампања има за цел да создаде навика за купување на електронското издание на списанието. Следното нешто кое го предлагаме е движачка реклама на емисијата Плетенка. Плетенка е емисија која се емитува на македонската радиотелевизија во недел во 12 часот и е наменета за македонските селеници во диаспората. Нашиот тим предлага МПМ да има реклама на оваа емисија. Со предлог текст: Теа Модерна, ексклузивно списание на Македонија. Претплати се 2, читај 3 месеци Теа Модерна. Велкам рекламите и банерите треба да се постават на веб страните на сите весници и списанија на Медија Принт Македонија со оглед на тоа што од 30 до 35% од вкупниот број на посетители на вебсајтовите од списанијата на МПМ се луѓе од диаспората. Бидејќи фокусот на оваа задача беше да се искористат социјалните медиуми, ние ги искористивме Facebook и Twitter. За Facebook предлагаме фан страната на Теа Модерна да биде спонзорирана или тоа е спонзор пејдж, така што ќе се појавува на почетната страна на сите оние кои што како информација ја ставиле дека се од Македонија или пак се со потекло од Македонија. Истата објава ќе го содржи и линкот од електронското издание на Теа Модерна. Со оглед на тоа што профилот на Теа Модерна на Твитер не е доволно активен, предлагаме преуредување на профилот и поставување на Твитер фотоколажи од насловните страници на списанијата. Линкот од Twitter профилот заедно со електронското издание постојано ќе се споделува на спонзорираната страна на Теа Модерна на Facebook, со што ќе се направи врска помеѓу следбениците на Facebook и оние на Twitter. Притоа, една од најважните работи денес е дека мора да бидеме активни твитерџи доколку сакаме да имаме голем број на следбеници. Она кое што го предлагаме е Теа Модерна да искористи популярноста на светските настани, како што во моментот е светското првенство во фудбал, кои се следени од многу луѓе од Македонија, но и од оние кои што живеат во диаспората. И постојано да објавува твитови кои се поврзани со истите, што би придонело за зголемување на бројот на следбеници. Интеракцијата со публиката на Facebook и Twitter е доста значајна. Затоа предлагаме постојано да се објавуваат рецепти од македонски традиционални јадења, слики од работната атмосфера додека се подготвува новото списание на Теа Модерна, совети за здравје, мода и така натаму. Предлагаме и отворање на нов таб на Facebook, кој што ќе биде наречен «Посакај и патувај со Теа Модерна». И за крај предлагаме соработка со Агенцијата на иселеници на Република Македонија, која е директна врска со нашата диаспора. Предлагаме соработка, објавување на маркетинг информации на нивната веб страна, како и спонзорирање на петтата годишна конференција на иселениците од Република Македонија. Ова е можност за директна врска помеѓу Медија Принт Македонија и диаспората. Сигурни сме дека презентиравме решенија кои се применливи, ефикасни и најекономични за компанијата. Па така, како награда за вас, по завршувањето на презентациите ќе имате честа предреме да ги прочитате информациите наменети за утрешниот печат. Ви благодариме на вниманието. Јес! Марко, можат за хостеса да те земат, евентуално. Нормално, мислам, со овој лук. Сега ви држам среќа. Што одлучи тимот на МПМ? Победник е тим Б. Леле, ќе ме носите после на вечера. Да, зашто ја ургирам. Искрено. Дека на Марко прва година му е, па му пушта. Со чисти ред. Thank you very much. Ви благодариме многу што учествувавте во Фабрика на знаење. Благодарам на тимот, на вистина бевте супер, одлични. Не, не, двата тима беа дефинитивно добри, ама јас ја мора да сум пристрасен. Сега ќе видиш кога ќе растурам.
Ако вака ме растураш цел ден, тешко мене. Повели слово. Ти попуштаат прва година ти. Знаеш дека ќе ме боцне. И тоа затворски, нека. Промоција на музика е следниот проект, инспиративна задача. Дали слушаш музика од Гуру Харе? Мислам, молим те. Мислам, од мастер. Гуру Харе, мислам, молим те. Come on, baby! Come on! My blues brother. Мада, иако не сега да го споредува толку со блуз, зашто не сестран уметник, нели сестран музичар така. И така, а блузот е нели одлика на нашата душа. Кај се разприкажа човек. Кај отидов? Ајде да видиме како го гледаат Гуру Харе студентите, како блуз бенд или нешто друго. Тимот го води доцент магистар Игор Шокаровски, а представник на бендот Игор Атанасовски. Презентација на проект повелете. Come on! Ајде! Ајде да пееме малку. Ова со кореографија, се е наместено. Вежба во овие позади сцена преска. Тимбе. И ние сме дел од тимот на Гуру Харе. Вистинските РНР, социјални критичари на сегашноста, генерацијски се различни како и нивните погледи кон неа. Све во ред. На Марко реагирам. Дами и господа, највозрасниот од нив со раѓањето во 1964 и најмалиот од 1982. Заедно ги истражуваат пораките во творештвото на Джими Хендрикс, Брајан Ино, Джек Уајт. И без оглед што некој од нив твори толку време колку што другиот е возрасен, јасна е нивната порака низ музичката гандиевска револуција на зен будизмот, спроведена низ различни групи. Патот до таму, до студиото Бабино, за нив започна со првиот музички сингл на групата Гуру Харе «Утре е нов ден». Паѓајќи од аксиумата дека името е предзнак, сметавме дека е рано за иницијалите и дека гитарското грло и трзалицата ќе потенцираат рок-н-рол меланхолијата на овој блузерски бенд. Но тогаш со моќта на гуру кој ги владе најсовремените гешталт методи, бендот не убеди дека моќта е во едноставност и ненаметливост. Едначењето на буквата Р е црвената линија зад која нема одстапки. Продуцински започнавме со бесплатни наметнувања во телевизискиот простор, со гостувања чиј повод е почеток или крај на делот проект. Гостувањата како дел од проектов ги започнавме во емисијата Стисни Плей на националниот сервис МРТВ во екот на Евровизиската Еуфорија. Следуваат закажани гостувања во таблоидот на Алфа и во ненадовиот ексклузив. Со господинот Масев договоривме концерт и премиера на спот во престижната струмичка дискотека Платинум. Дизајнот на билбордите, промотивниот и маркетиншкиот материјал е минималистички и јасен, како фе и текстот на песната «Некогаш». Изработивме и комплетен ергономски аутфит на мрежната страна на групата со можност за линкување до стриминзи на YouTube, Vimeo, Cloud и останати аудиовизуелни спредери на медиуми. Подедак му е црн колку што и бел, а постозноста во духот на енформелот јасно ги покажува годините на творечкото искуство на групата која му дозволува на рок-н-ролот најмеланхолично блузерски над платформата на електронската музика да созре и полни стадиони со 30 и 40 илјади гледачи. Мрежната страница и апликацијата се изработени во PHP и ASP.NET технологија, со можност за поинтерактивни промени, несување на идеи за спотови и предлози за концертни активности. На мрежната страница, освен историјатот на групата, творештвото и биографските податоци на членовите, имплементиран интерактивен квиз со прашања од светската македонската РНР историја, како потек за гратис CD од нови изданија на групата, во контекст на гаснење на пиратеријата и развој на македонското забавно музичко творештво. Сега може да чуете риф од песната «Некогаш» за која подготвуваме спот. Yes. Гори, не се предавај, твојот поглед на светот. Низ семиологија на филмскиот и романцискиот израз, каков е прикажан во спотот кој следува пола линеја, ќе биде прикажан современ осврт на приказната за погледот на грдото пајче на браќата Грим врз дело денешнината. Согласно импресионизмот во музичкиот израз, во спотот ќе доминираат екстериери снимени од птичја перспектива во панорамско движење со 2D анимацијски омаж. Спотот ќе започне со момченце кое во едно од езерата во градскиот парк пушта чамец макета во езерото, во кое пливаат три жолти патчиња и едно грдо сиво патче. Велосипедите кои за миг го риметат мирот во паркот ги плашат малите патчиња и прочата се превртува.
За таа цел, со камера поставена на хеликоптер, ќе се следи маршрутата на студенти од Универзитетот ФОН, кои како велосипедисти ќе не прошетаат во сегашноста на своето урбано денонокје, из градскиот парк, студиото Бабино, дискотеката Хавана, комплексот на Универзитетот ФОН пред да израсне во универзитетски кампус, улиците на градот. Реализиравме и свот анализа, направена со анкета со репрезентативен примерок од 300 Facebook пријатели на возраст од 10 до 50 години за тоа што знаат за групата Гуру Харе и која песна од нив ја слушале. Само 23% од оние на возраст до 25 години знаат за групата. Кај возрастните од 26 до 50 години пак, овој процент е поголем и изнесува 37%. Се вкупно загрижува фактот што 79% од нив ја познаваат групата Гуру Харе само како пратечки бенд на познати македонски естрадни уметници. Затоа, изработивме агенда да за 16 месеци се позиционира и наметне самостојноста на бендот Гуру Харе, а не на нивните музички гости. За овој период е најпотребно да се реализира 10 задачи, за кои е потребно да се издвои сума од минимум 1.880.000 денари. 4 концерти за публика од минимум 10.000 посетители. 2 музички спота. 10 наменски гостувања на телевизиски медиуми. Емитување на музички запис на 5 најслушани радиостаници. Издавање на носач на звук. Герила маркетинг. Вклучување во постојани кампањи. Позиционирање на ролјата на заштитно лице или бенд на универзитет. Хуманитарна активност, како и бесплатно учество во изработка на сингл на дебитант, кој има капацитет за музички уметник. Настапи во странство на фестивалски ивенти. Влогот, по основ на комерцијални концерти и приватни настапи, проектираме дека може да се врати со дополнителна заработка од 900.000 денари во рок од само 16 месеци. Се разбира, двојно се зголемува и медиумската моќ на бендот. Ние на вистина цауревме во сите мобилни мрежни платформи кои на некој начин го тангираат и моделираат медиумското балтепе на македонската забавна музика. Колку сме успешни, ќе покаже времето. Нашиот тим верува во успехот на Гуру Харе, бидејќи да имаш критичари во ваква фудбалска вечер е знак за успех. Ви благодариме. Благодариме. Okay. Браво. Марко, да го земете за грдото пајче да ви глуми во спотот. Имаше три патчиња. Знај се кој не иде едно со друго. Едно црно. За погледнете го ова. И мене добро. Не се случи. Ке бидам краток, може, Марко? Okay. Да се заблагодарам на господинот Сановски за поканата. Се надевам дека на студентите им беше интересно да работат на проект кој не е компанија, туку е рок-н-рол група и е малку поинаку. Среќен сум од друга страна што немаше два тима, бидејќи ќе им беше многу тешко веројатно да одлучам кој е подобар. Ти ги благодарам уште еднаш. Ти благодариме и тебе. Нашите очи сега ќе бидат насочени кон промоција на идејните решенија на двата тима кои се натпреваруваат во тоа кој ќе биде успешен во креирање на деловна стратегија на Европската очна болница. Очите се прозорец кон светот и реалноста. Ќе да ти ги отварам, молим. Колку е важно да ја чуваме таа скапоценост, ќе видиме под овие трудови сега. Тимот А го предводи доцент магистар Катерина Апостолска, а тимот Б доцент доктор Ефимија Димовска. Директорот на Европската очна болница е Нијази Исмаил. Повелете. Почитувани добра вечер. Треба да си оригинален. Ако си како сите останати, зошто би имале потреба од тебе? Потикнати од оваа мисла, почнавме со реализација на проектот за Европска очна болница, која е првата приватна офталмолошка болница во Македонија. Започна со работа во Скопје во март 2011 година и има воведено Европска процедура за диагностика и операции на очи со врвна технологија и искусен тим. Како резултат на големиот број сложени, но успешни операции, Европската очна болница и понатаму продолжува да се издвојува како главна болница на Балканот. Во склоп со проектот добивме задачи да направиме промоција на списанието Зеница, разработка и подобрување на визуелниот идентитет на страната, креирање на мобилна апликација за промоција на списанието и дизајнирање на штанд за промоција на истото. Спроведовме и анкета со цел да дознаеме за најдобрите начини на промоција и дистрибуција на списанието.
Од спроведеното истражување откривме дека 30% од испитаниците сакаат списанието да биде достапно во чекалните, 29% на социјалните мрежи, а 14% од нив сакаат да го имаат како мобилна апликација. А мал дел од нив се изјаснале за вестниците, за шалтерот и за киосците. Во врска со содржината на списанието, луѓето најмногу би сакале да дознаат за начините за лекување, очните болести, цените на услугите, како и да се информираат за тековните промоции. Со оглед на тоа што станува збор за ново списание, кое за прв пат се појавува на пазарот, маркетинг стратегијата која што ние изработивме е клучна за доброто представување на пазарот. Насочена е преку повеќе канали на дистрибуција, со оглед тоа што предмет на нашето истражување е новиот производ, списанието кое досега е непознато на пазарот. Списанието ќе биде бесплатно со цел да дојде до пошироката јавност Како најдобри начини за промоција ги издвојуваме следните: чекалните во болниците, социјалните мрежи, промоцијата преку имејл пошта. Например, сите пациенти кои биле на преглед со доставување на нивни имејл ќе бидат во тек со активностите и промоцијата на болниците. Дневните вестници. Предлагаме во дневните вестници да оди по еден бесплатен примерок на списанието Зеница. Новиот дизајн на страната кој е наменет за списанието, одлучивме да биде со едноставни бои кои што не ги замуруваат очите, а се карактеристични за Европска точна болница. Во прв план на страната ќе биде списанието, кое што ќе може да се прелиста на самата страница и доколку сте заинтересирани, ќе можете да оставите некаков коментар. Доколку некој од посетителите е заинтересиран повеќе да се информира за Европска точна болница, во горниот десен агол се наоѓа банер со логото на Европска точна болница, преку кое што може директно да се префрлите на главната страница на Европска точна болница. Направивме мобилна апликација која е со едноставен дизајн, изработена од заштитното лого на Европска точна болница и незините препознатливи бои. Апликацијата ќе содржи мени во кое што ќе има 4 копчиња, како што е копчето за доктори, кое што ги дава моменталните доктори во клиниката и операциите кои што тие ги нудат, копче за закажување на преглед, со тоа што доколку е успешно закажан прегледот, ќе добиете повратна информација на имејл, копче за списанието, преку кое што ќе може директно да се превземе списанието од страницата, и копче со локација, каде што има GPS локација на болницата, со која што ќе можат пациентите кои што ќе дојдат надвор од нашата држава полесно да се снајдат низ нашиот метеж. Апликацијата ќе биде достапна на македонски, англиски, албански и турски јазик. Истата ќе може бесплатно да се превземе од Play Store продавницата. Предлагаме специјални картички за попуст, кои што ќе, како што се, например, картичка од попуст со 5%, која што ќе биде достапна само во некои од бесплатните вестници, од бесплатните списанија кои што ќе одат со вестниците, картичка од 10% попуст, која што ќе се доделува на некои од пациентите кои што ќе се одлезат за посложена операција, и картичка од 15% попуст, која што ќе се доделува по случаен пат преку Facebook апликација, на која за учество ќе треба да ги да дадете слика со сите 3 списанија во текот на едната година, дека сте ги собрали. Дизајниравме рекламни банери за рекламирање на Европската очна болница во најразлични големини димензии, во зависност од колкав простор ќе може да се изнеме. Овие банери на нив го имаат препознатливото лого на Европската точна болница, а со нивно кликање ќе ве пренесат на специјалната страница oko.mk, каде што може да го разлистате и да го прегледате списанието. Добивме согласност со страницата grid.mk овие банери да ги презентираме тамо, и доколку го одберете нашиот тим, следува специјален попуст, со тоа што на албанската верзија на оваа страница банерите би оделе бесплатно. Нудиме дизајн на штанд за промоција на списанието, кој ќе биде направен од пластика и обложен со алуминиум на ивиците. Овие штандови би биле поставени на високо фреквентни локации во повеќе од градовите, така што поголем број на луѓе би можеле да бидат информирани. Во склоп на овој штанд нудиме и посебно дизајнирани магнети. Овие магнети би биле комбинација од магнет со тест за распознавање на боја и магнет
со препознатливото лого на Европска точна болница. Покрај штандот и магнетите предлагаме да има специјални промотери кои ќе се движат во близина на штандот. Овие промотери ќе нудат додатен промотивен материјал во вид на привезок кој ќе содржи некои од советите и здравите навики за зачувување на видот, како и дел од содржината на лековниот број на списанието. На самиот привезок на задната страна ќе се наоѓа QR код со кој што ќе може да се отвори списанието на вашиот мобилен уред. Целиот наш ангажман за промоција на Европска точна болница е со цел да ја поттикнеме свеста кај народот за сите превентивни мерки за зачувување и подобрување на видот. Сите оние кои што имаат проблеми со видот, но и оние кои немаат, преку списанието на Европска точна болница можат да дознаат што повеќе информации за здравјето на очите, истото да го зачуваат, да се заштитат и лекуваат додека дојде до несакани последици како резултат на одредени фактори. И за крај, одлично искуство, доколку не сакате да носите наочари како што не сакав јас, ви препорачувам да закажете преглед во Европската очна болница и да се утврдите во квалитетот на услугите што ни тие ги нудат. Ви благодарим. Некела научи. Гледаш колку се спремни? Болам. Гледаш колку се убави? Гледаш каков проект има? Чекај. Кажи ми, ти стварно ги носиш наочарите или чисто на каде се? Да? Ај извади ги да видам колку се ќора. Колку преселиат? Два, па сега? Да. Ја реално ги ако ги земам од овде веќе не гледам. Така да се ова сакаме дефинитивно сега да се подгребнам, за да ми ги опраат очите. Ако победи Тимота, тогаш јас одам на бесплатен преглед и договорено. Може? Може. Ајде. Ти ќе ти извадам очите, нема да може да ти. Добро да ги осна. Ајде додека сте загрени. Тимбе! Спремни? Да. Подготвени? Да. Are you ready? Да. Океј. Почитувани дами и господа, добра вечер. Оваа година тимот од Струмица доби задача од Европска очна болница за изнаоѓање на најсоодветна дистрибуција на бесплатно списание за здрав вид зеница, кое Европска очна болница ќе почне да го издава. За таа цел, ние покренавме потребни активности, почнувајќи од одредување на целна група, која според содржините на списанието ја определивме на лекари и останати граѓани. За осознавање на барањата, вкусовите и навиките на целните групи, извршивме анкети и истражување кое што ги опфати лекарите од југоисточниот дел на Македонија, оптиките како комплементарен субјект на очните болници, болници кои не се конкуренти на Европска очна болница и општото население. Според добиените резултати, ги утврдивме следните стратегии како најсоодветни за дистрибуција на списанието Зеница. Изработивме промотивни алатки, банер и плакат, рекламна полица и флаер. Нив ги дизајниравме со карактеристични елементи на Зеница и Европска очна болница. Идејата е да бидат поставени во дневни вестници, оптики, болници, аптеки и слично. QR кодот на промотивните алатки не носи на подмени Зеница на веб страната на Европска очна болница, каде потенцијалниот корисник со внесување на личните податоци и бирање на начинот на кој што сака да го добива списанието се регистрира за редовна достава. Таква регистрација е можна и со праќање на купон кој што се наоѓа во списанието. На промотивните алатки исто така се наоѓа и линк од Facebook фан страна на списанието на која ќе се објавуваат содржини од него. Малобројното население во нашата земја е моќен носител на реклама, а ние тоа сакаме да го искористиме со добивање на купон кој се наоѓа во списанието и ќе носи 25% на попуст на преглед на очи во Европска очна болница. Ако епицентарот на целната група е во Европска очна болница, предлагаме на телевизорите во холот на болницата да се емитува видеоспот со кој ќе се рекламира списанието. Стручните содржини на списанието бараат тоа да биде промовирано на стручни медицински лица. За таа цел сметаме дека најпогодно е поставување на штанд за време на конгреси и семинари кои се задолжителен дел од нивното работење. Но и идните медицински лица имаат потреба од расположливост со информации за надоградување на постигнатите знаења, па затоа пожелно е списанието Зеница да се доставува и до Централната медицинска библиотека на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје и Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Секаде во светот се одбележува денот на Белиот стап,
Меѓународниот ден на слепи и слабовидни лица, со цел подигање на свеста за проблемите и начинот на живот на оваа категорија на граѓани. А оваа цел се поклопува со целта на списанието, а тоа е запознавање и препознавање со очните болести на времено и нивно спречување и лекување. Затоа сметаме дека на овој ден јавно, медиумски, треба да се презентира оваа вредност на списанието. Покрај тоа, слепите и слабовидни луѓе, како најповредлива категорија на граѓани, заслужуваат подеднакво внимание и информирање како сите останати. За таа цел, аудио списание Зеница би овозможило информирање за современите медицински технологии со кои што можат да ги надменат своите проблеми. Како бесплатно списание, тоа има потреба од соработка со субјекти од бизнис заедницата, како оптики, веледрогерии, аптеки и брендови за козметика и слично, со чие што рекламирање ќе се добиваат финансиски средства со кои што ќе се покриваат дел од трошоците за издавање на списанието. Од моево излагање може да се заклучи дека нашите стратегии се карактеризираат со разновидност, со единствена цел – најефикасна дистрибуција на списанието Зеница. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието на Европска очна болница и благодарам за соработката и се разбира на Универзитетот фонд што ни го овозможи се ова. Тимо таа победи, јас ги фрлам на очаја. Шими се, морам уште еднаш да кажам. Дефинитивно сум ќор. Сега приметив дека целосно женски тим имам. Не се, на крај приметив, да знаеш ке се измешавме мал. Ај! Што реков? Целосно женски тим. Повелете. Фала многу. Први, фала и за двете екипи, многу добри беа, многу добри решения има. Ние ги анализиравме заедно со менеджментот на Европската очна болница. Ние сме една многу млада болница, веќе 4 години, многу искусна и многу квалитетна болница. Како и што рековте, ние функционираме не само во Македонија, надвор од Македонија во целиот регион и станавме еден многу познат бренд тука на Балканот, тоест во Источна Европа. Првин ќе ви кажам дека и двете екипи ќе ви чекаме на бесплатен преглед кај нас во болница. А може и водител што ќе биде еден од водителите што ќе биде, може и за операција ако сакате за водење на диоптер. Да, јас веќе ги фрлив на очарите. Не, си си кажа, ти можеш со леки, само си кажа. Значи, двете екипи беа многу добри, но мора да избереме на екипа. А само нешто да ви кажам, ова списанието уште не излезе. Не излезе бидејќи чекавме вие да завршиме со овој дел и заедно со екипите, не само со едната екипа, тоа е со двете екипи заедно да работиме, зашто имате многу добри решенија двете екипи. Значи, де факто и двете екипи се победници на овој надпревар. Само мора да избереме некој што ќе мора да доаѓа во кај нас за операција. А тоа ќе биде тимот Б. Ја можам да ставам апаратче за слушање, фикса, протеза и комплетна сум. Фала многу прекрасни бевте. Како? Не, гледај. Фиксна и апаратче за слушање. Не, кај да и до тоа ќе стигнам. Да, постар сум. Ако косата ми повеле, не значи дека сум постар. Аме сеа, нешто издава. Одам на очна, да ми средат очите и после одам на фарбање. За да можам да се видам како излезам. Овде ке ти намонтираат вентил за лифтинг. И само подзавртува од време на време. Со штипка ќе го средам. На навртка. Нов метод за тој. А, таа, на копче. Компјутерски. Ајде да летаме. Albanian Airlines е следниот предизвик за студентите. Не мислам. Буквално. Повели сме, да. Како се дизајнира логото на авиокомпанијата, слоганот и маркетинг стратегијата на истата? Јас разбрав дека нешто ќе има и прекуокеански летови кон прекуокеански дестинации. Каде би сакал да одиш? Леле, кај не би сакал да одам, искрено да ти кажам, и нешто ме радува. Ова е убаво и за нашиот сосед Албанија, а Бога ми убаво и за нас. Но, да погледнеме што осмислиле нашите тимови. Тимота е предводен од професор доктор Флорије Мифтари, а тимот Б од доцент доктор Радица Дишлиеска. Нормално со нас и представник на авиокомпанијата, господинот Лунтор Шкрели. Повелете, тука сте. Добра ви вечер, дами и господа. Од сестраци ми е мило што ве гледам собрани овде вечерва. Дозволете ми во моје лично име и во име на цел тима да ви се заблагодарам за вашето присуство. Во далечната 1992 година една нова звезда се роди на албанското небо.
и беше судено 22 години подоцна оваа звезда да добие уште посилен сјај. Промените беа неизбежни, а главен нивен носител е еден мал и скромен тим од Универзитетот ФОМ во Скопје. Напорната работа на тимот, мерена преку дисциплината, желбата за самодокажување и страста за победа, резултираше со креирање на една уникатна и иновативна маркетинг стратегија. Поидовна точка во таа маркетинг стратегија е маркетинг кампањата. Иновативна, интензивна, интерактивна и мистериозна, маркетинг кампањата има за цел да ја оствари желбата за летање на луѓето. Главен носител на оваа маркетинг кампања е новиот албански суперхерој. Дами и господа, ви го представувам Iron Man. Персонализацијата, олицетворението на Albanian Airlines. Суперхерој кој има способност да ја оствари желбата за летање на луѓето, притоа грижејќи се за нивната безбедност како негов приоритет. Неизбежниот успех на оваа маркетинг кампања, кој ќе биде запишан во ДНК кодот на компанијата и на пазарот, ќе биде снимен, а промотивното видео ќе биде прикачено на официјалниот YouTube канал на Albanian Airlines, таргетирајќи го големиот број на албанци кои живеат во диаспората. Лојалноста е лична карактеристика која денес е се потешко забележлива. Нашата програма за лојалност, наречена Спријатели се, преку нејзините картички во бронзена, сребрена и златна варијанта, има за цел да ги награди пријателите на Albanian Airlines за нивната лојалност кон компанијата. Текстот Let's Explore the World, напишан на картичката, има и свое продолжение. Вашиот партнер ја добива и втората картичка, на која пишува Together. Кога вие двајца би патувале заедно, вашите две картички ви велат Let's Explore the World Together, да го истражиме светот заедно. И ништо не сме направиле, ако не го прикажеме и регионалниот пристап на компанијата. ТВ рекламата, која ќе биде снимена во различни држави од Балканскиот полуостров, ќе прикаже најразлични групи на луѓе. Бабата од Хрватска, децата од Албанија, бизнисменот од Македонија, авантуристите од Бугарија, семејството од Словенија и ред други се задоволни патници кои летале со Albanian Airlines и кои ќе имаат психолошки ефект врз потенцијалните патници при нивниот избор на Albanian Airlines како прва опција за летање. Националните обележја пак се содржани во програмата за спонзорство и донации. Имено, како единствена национална авиокомпанија, Albanian Airlines може да се јави во улога на спонзор на фестивалот на пивото во Корча, на албанската фудбалска репрезентација, Олимпискиот комитет на Албанија и фудбалскиот клуб Тирана, кој има освоено 49 титули. Патот до успехот ќе го трасираме и со помош на веќе изработената нова веб страница. Големата функционалност, естетскиот дизајн и квантитетот и квалитетот на информациите содржени во неа се добитна комбинација со чија помош оваа веб страница ќе се пушти во поход да го освои светот на интернетот. Комбинацијата на иницијалите од името на компанијата и двоглавиот орел, символот кој што се наоѓа на албанското знаме, резултираше со креирање на новото лого на Albanian Airlines, кое заедно со новиот слоган Wings of Change или Крилја на промената, меѓу другото ќе бидат искористени и при дизајнирање на надворешниот изглед на авионите. А со тоа ќе дадеме еден нов корпоративен имидж и идентитет на оваа компанија. Дами и господа, тимота покажа голема доза на иновативност и креативност. Нашето семејство е составено од различни профили на студенти, економисти, правници, информатичари, дизајнери, што значи дека сите наши идеи меѓусобно се надополнуваат. Идејата која што ние ја нудиме е остварлива, иновативна и преце економична. Дами и господа, ве поканувам сите вас да станете дел од нашето семејство и сите заедно да летаме на крилјата на промената. Ви благодарам. Јас ви благодарам, навистина одличен проект кој се надевам дека ќе победи. Молам. Па губам, ама тоа е. Е, да не ви се сручи авионот. Немој, седи, не си ви слушнала. Кај ќе леташ после? Мојот тим да не ме чекај, чекај. Дали сте ми подготвени? Подготвени? Да. Да. Чекај, чекаме дозвола од кулата. О, јас. Знаете, збунив се. Можеме! Три, два, слободна писта B12. Која ќе биде... Слободна е. Шибај. Почитувани, јас сум Емилија Поповска и во име на Тимот Б
Денеска ќе говорам за нашата предлог маркетинг стратегија која би била најподобна за компанијата Albanian Airlines. Имено, врз основа на истражувањето кое го спроведивме на територијата на Албанија, Балканските земји и глобалниот авиопазар, установивме дека најдобрата маркетинг стратегија за компанијата е да се позиционира на пазарот како најдобриот пријател на нејзините патници и нејзините потенцијални патници. Се разбира, за едно пријателство да започне, потребно е компанијата да се запознае со нејзините клиенти преку два типа на билборди. Првиот тип ќе се постави на териториите на Република Албанија. Овие билборди се фокусираат на три клучни точки. Компанијата го почитува вашето време, компанијата ги вреднува вашите пари и компанијата ја гарантира вашата безбедност. Вториот тип на билборди ќе се постават на сите аеродроми на секаден из светот, каде компанијата има воспоставено редовни линии. Овие билборди ја посочуваат желбата на патникот да лета со компанијата. I wish I were flying with Albanian Airlines. Понатаму, предлагаме банери на најфреквентно поставуваните веб портали на територијата на Република Македонија. Со оглед на тоа што живееме во сферата на социјалните мрежи, практично сметаме дека оваа компанија треба да креира наградна игра за најкреативно селфи. При што селфито на месецот ќе добие бесплатна картичка за лојалност, а селфито на годината бесплатен повратен билет до дестинација по избор на патникот. Со оглед на тоа што сакаме компанијата да се издвојува и целиот маркетинг пристап да биде лесен за паметење за објективниот набљудувач, предлагаме да се користи неконвенционален пристап. Автомобил направен да изгледа како авион на компанијата и падобрани кои ќе летаат на најпопуларните плажи на сите туристички летувалишта, каде компанијата има воспоставено редовни линии. Контактот со клиентите пак ќе биде овозможен преку веб страна која ќе овозможи онлайн резервирање, информирање, поднесување предлози, поднесување жалби и слично. Исто така развивме мобилна верзија на оваа веб страна која ги овозможува истите опции. Мобилната верзија ќе биде подобна за Windows, iOS и Android оперативниот систем. Севкупното пријателство ќе се негува преку понуда на картички за лојалност, наречени Best Friend Card. Исто така, компанијата ќе нуди незаборавни мигови преку Wi-Fi пристап, палета на филмови, следење на летови, забавни пакети за деца согласно нивната возраст и слично. Исто така, компанијата ќе понуди инфлајт списание, кое ќе се вика Best Friend Magazine, заради консистентност на севкупноста на маркетинг стратегијата. Ова списание ќе нуди забавни информации за патниците, меѓутоа и профитабилна алатка за компанијата. Со оглед на тоа што наша задача беше да направиме еден целосен маркетинг мейковер, ние креиравме лого. Како што можете да видите, позади логото постои една целосна приказна. Во позадина ги имаме двете букви AA, кои сигнализираат на Albanian Airlines, споени од црна птица во лед, која го символизира орелот, кој што е национален символ на Република Албанија. Слоганот кој што го предлагаме е Your Wings to the World, односно вие толку блиско ќе се чувствувате со оваа компанија, што практично компанијата ќе биде вашите крила кои што ќе ве однесат на секаде ни светот. За крај би посочила. Ако барате лојалност, ако барате забава, ако барате искреност и пред се, ако барате пријател во вашата авиокомпанија, одлучете се за Albanian Airlines. Нека пријателството започне. Iron Man. Да играем от талес на тези с бота. Он да ем стюардеса. Он да ем пилот. На Леопран да скоим на Интали. Он да скоим на Турци. Он да скоим на Бельджи. Он да скоим на Приштин. Два да скоим на Звица. И да ем шума сипа. Okay, first of all, it's a pleasure being here today, and I would like to thank you, Fon University, to create this opportunity for both companies for these very interesting projects. Both teams have done very good work, and it will be very useful for the company in the future, for sure.
But at the end we have to choose a winner and we think the winner is Team B. Oh! Тоа е тоа. Не, мора да признам, одлични беа и двата тима, дефинитивно. Се надевав на летање на Сейшели, ама тоа е тоа. Питер Шхели, thank you very much. Значи, 100-0, Марко. Не, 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 ова значи како е прво... Прва среќа, не знам како му да ја почетничко. Не, не, не. Почетничко, како се... Да, комплетно разочарана сум, како да ти објаснам. Кој можеш да се бидеш, нема да летне авион со вас, бро. Иванче, не ти е до смејање веќе. Ти благодарам. Да. Ајде, ајде, ти послушаш прва година. Iron Man. Сега да го поканиме координаторот на Фабрика на знаење, професор доктор Мирко Трипуновски. Бој. Повелете на сцената да и се обратите на публиката. Почитувани студенти, почитуван проректоре Арсеновски, ви благодарам за упатените сериозни и квалитетни зборови. Почитуван директоре на Центарот за докторски студии, и на вас ви благодарам. Почитувани декани Назми Малиќи, Саво Ашталковски, Темелко Ристески и Зоран Гацовски, и на вас уште повеќе ви благодарам. На сите вас, професорите, кои што учествувавте во оваа фабрика на знаење, ви благодарам од срце за квалитетот што го вложивте и за идејата што ја остваривте. Почитуван директоре на ФОН Универзитетот. Во името на Универзитетот ви тврдиме дека имате квалитетни кадри, квалитетни студенти и очекувајте квалитетна иднина и квалитетен развој. Затоа, почитувани компании, вие денес слушнавте 4 компании по 2 екипи и 2 институции. Едната ја ребрендираме во познатото име Тоше Проески, а другата ја воздигнуваме до небо како рок група која понатаму ќе жари и пали на македонската сцена. Но, да не бевте вие студентите, да не бевте вие учесниците во оваа фабрика на знаење, ние немаше да постигнеме ваков успех. Фабрика на знаење почна во октомври. Се пријавувавме, имавме конкурс, ги биравме тие што одговараат. Учесници се сите 9 факултети на универзитетот. Најголемо учество имаат студентите кои што изрази најголема желба, но сето тоа што го направивте, веќе обезбедувате простор за вработување во компаниите. Почитувани, лесно е да се одберат амбициозни цели. Секоја стратегија лесно е да ја поставите, меѓутоа поставените цели не се доволни на новите барања и на новите образовни структури кои ги очекуваме. Тие бараат остварување, бараат процеси за иновација и брза имплементација на истите. Бидејќи вредностите на еден универзитет се одредуваат според капацитетот на спроведување на вистинското учење за економските токови и тимска работа со цел на создавање визионерско учење и знаење со спроведување на обуки и квалитетно напојување со знаење на студентите. Која ни е целта на оваа фабрика на знаење? За цврснување на надлежностите и целосна примена на знаењето. Отворено партнерство со стопанството и јавниот сектор. На овој начин, сите ние денес се испративне главната порака која оди во три насоки. Стратешко дизајнирање на индикаторите и процесирање на отворена економија со отворено образование како сериозен
и посветен процес во создавање и трасирање на собствената иднина. Предприемечки начин на размислување, проследен со ентузијазам за унапредување на растот и развојот на својата земја. Тимска работа врз основа на спроведување и согледување на ресурси и способности. Преку овие три карактеристики, преку овие три пораки, ние студентите ќе одговориме заедно со професорите на големите обштествени предизвици, како што се економската криза, климатските промени, демографското старење, рецесијата, ќе одговориме на дигитализацијата и на глобализацијата, ќе одговориме на примарната цел, враќање на вистинските вредности кои бараат отворено партнерство, потребни мерки кои ќе вклучат аспекти на раководење, остварувајќи тековна глобална примена која врши големо влијание врз образовниот процес. Што докажавме со оваа фабрика на знаење? Дека дигиталната револуција денес не е еволуција на старата индустрија, туку процес на радикална трансформација. Дека информатичкото општество веќе не е забрзувач на економијата и социјалниот прогрес, туку бараната трансформација од информатичко општество во еколошки свесно општество, кое може да смета како тип на промени од постојната парадигма и од постојните процеси кои што владеат во нашата држава. Затоа, развојот на општеството, на општественото знаење, бара сериозно познавање на критичките фактори за успех, на интелектуалниот капитал на нациите кои вие го поседувате. Затоа, почитувани, сите ние заедно го поставуваме прашањето на што треба да се фокусираме понатаму. Дали на структурни реформи, дали на истражување и развој, дали на пазарот на трудот, дали на бизнис процесите, дали на глобализацијата, дали на демографското старење. Но едно е сигурно за кое може да се согласиме сите. Универзитетите треба да одговорат на двигателите на растот и развојот, на образованието кое остварува. Рационален раст кој го поттикнува знаењето, иноваторството и дигиталното општество. Одржлив раст кој има ефикасно производство, кој опфаќа повеќе ресурси и верба во зголемување на конкурентноста. И третата порака, сеопфатен раст со зголемено учество на пазарот на трудот. Стекнување и профилирање на способности кои што вие денес ги покажавте и активно дочествуваме во борбата против сиромаштијата. Не ќе бидам целосно оправдан ако не кажам дека во оваа фабрика на знаење покрај сите пораки што ги упатив, големата поддршка и активност на професор доктор Мирјана Матоска и на асистент Зорица Силјановска. Почитувани, дефинирањето на новата политика на универзитетот е наш предизвик. Со промена на фокусот на едукација, од традиционален модел насочен кон професорите, мораме да одиме на модел кој што е насочен кон студентите, кон културата, кон новата култура, кон новото мрежно поврзување и работење, кон новото соочување со глобалните предизвици, со зголемување на иноваторството, профилирањето на идеи. Потенцирајќи ги, токму оние радикалните идеи, ама радикални со уметност, со наука, со дизајн, со бизнис, со екологија, кој подразбира добра соработка меѓу различити двигатели во општеството, универзитетот, стопанството и владините институции. Сигурно, ако имаше време пред овие утакмици од светското првенство, ќе требаше да говорам повеќе. Но ја ви благодарам и ви посакувам успешна пета фабрика, бидејќи
вие потрошивте 2000 работни часови во подготовка на материјалот. После пријавувањето одржавте огромен број состаноци, добри координации, повеќе идеи, состаноци и повеќе расправи и тематски единици. Ви посакувам успех и ви посакувам скоро и ефикасно дипломирање. Благодарам. Му благодариме на професорот Трипуновски. Мене не ми останува ништо друго, освен да ви кажам дека бевме сведоци на исклучителна креативност и оригиналност на студентите од ФУН Универзитетот. И ова е вистинска практична примена на теоријата која студентите ја учат на овој универзитет. Вистинско уживање е за професорите да ги видат своите студенти на работни места уште додека се во студентските клупи. Тоа фабрика на знаење им го возможува на студентите од Универзитетот ФОН. До следната година, кога следува петата сезона на фабрика на знаење, кога ќе покажеме нови идеи, ново знаење, довидување. Супер партнерс. Ме победи. Ја те растури, не да победи. 3-0, Марс ти ја земам.